Една година по кражбата во детски бутик во Виница, полицијата го открила сторителот и против него се преземени соодветни законски мерки. Надворешната канцеларија за криминални работи утврдила оти станува збор за 22-годишниот И.М. од Виница, против кого постоело основано сомнение оти сторил кривично дело тешка кражба. По расчистувањето на случајот, против него е поднесена кривична пријава. Истрагата покажала оти пријавениот ноќта меѓу 29 и 30 ноември минатата година, со цел да се стекне со противправна имотна корист, го искршил стаклото на влезната врата на бутикот за детска текстилна стока Кит Кет во Виница. Потоа влегол внатре, извршил пребарување на рафтовите и противправно одзел поголема количина текстилна стока. Подоцна е утврдено дека е предизвикана штета во висина од над 163.000 денари. Сепак, истражните органи успеале да му влезат во трага на крадецот, па му поднеле пријава до обвинителството. Поради своето однесување, тој ќе се соочи со соодветна судска постапка.